денеска излегува со конкретни предлози и конкретни мерки кои што се приоритет во програмата за работа на идната влада на Република Македонија, затоа што сите иницијативи на родителите, сите согледани проблеми сиве овие години наназад се ставени и се дел од програмата која што беше и изборна програма на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа се во првите приоритети за работа на идната влада. Овие родители не смеат да кампуваат за да ги добијат правата на своите деца и да го свртат вниманието на државните институции и на сите чинители во Република Македонија кои што треба да ги услушаат нивните потреби и нивните барања.